Добар ден! Денес со учениците од 3-8 клас ќе изведуваме анализата и сталожување на протеини со помош на натриум хлорид и алкохол. За оваа анализа ни се потребни следните материјали и прибор. 100% алкохол, сет од епрувети, пастерови микропипети или капалки, градуирани до 2 мл, оцетна киселина, 5% раствор на натриум хлорид со зафатнина од 100 мл, белка од јајце, дестилирана вода, стаклена инка, натриум хлорид, филтер хартија. Најпрво треба да се стави 100 мл на 5% натриум хлорид во лабораториската чашка со жива белка од јајце и ова смеса да се меша за време од 15 до 20 минути. Најпрво во една епрувета ставаме околу 2 мл на профилтриран раствор од белка. Потоа ставаме 4 милилитри на алкохол. При тоа се појавува бел талок од протеини. Ако во епруветата се додаде вода, во таков случај растворот ќе се раствори. При тоа се појавува бел талок од протеини и ако во епруветата сега додадеме дестилирана вода, ќе видиме дека овој талок ќе се раствори. Гледаме дека имаме веќе растварање на талогот под дејство на дестилираната вода. За вториот дел од анализата, најпрво во една епрувета одмеруваме 5 мл од растворот на белка. Потоа, во истата таа епрувета, со помош на стаклена инка и лажиче, додаваме од натриум хлоридот со повремено промешување, додека не добиеме заситен раствор. По извесно време, со мешање на смесата од растворот белка и натриум хлорид, добиваме заситен раствор. Ова епрувета сега ја оставаме на сталокот да одстои неколку минути и по неколку минути треба да се добие талок од глобулини. По кратко време забележуваме формирање на талок од глобулини кој треба да се исталожи на дното од епруветата. Откако се доби талогот од глобулини, ние ја филтриравме оваа содржина низ филтер хартија
при што добивме филтрат на самата филтер хартија. Филтратот го префрливме во друга епруветка и сега на овој филтрат додаваме неколку капки на оцетна киселина. При тоа забележуваме формирање на талок. Сега оваа содржина ја загреваме на бунзенов пламен и треба да забележиме формирање на талок од албумини кои што треба да се исталожат во слабо кисела средина. Еве, се гледа веќе дека албумините се таложат на дното од самата епрувета. Откако со загревање се доби талок од албумини на дното од епруветата и нормално исто така во горниот дел забележуваме талок од протеини, сега оваа содржина ја филтрираме за да добиеме чист филтрат. Филтратот ќе го употребиме понатаму за изведување на биуретна реакција, со што ќе докажеме дека во филтратот нема присуство на протеини.